Сезоната на зимници се отвара со цени од кои боли глава. Најбараниот артикал, ајварскиот пипер, денеска на пазарот во Штип стигна до 40, а на некои тезги и до 45 денари. 40 денара. На одбор е 50, на кутија 40. Иако само почетна, високата цена ги изненади и потенцијалните купувачи. Е, скапо е. Не може да си купиме оваа година. Ајвар? Ајвар нема да јадеме. Скапо, скапо, 40 денари, многу е тоа. 50 денари ќе викате кил? Да. Па скапа е за мене. Слушај, не е за цената, него има готов ајвар. И? Јас си купувам. Значи едноставно решение. Да. За потсетување, лани и во претходните години цената на ајварскиот пипер се движеше од 15 до 22 или максимални 25 денари за килограм. Зошто оваа година ајварката е прескапа? Треба и 80 да биде. Ние знаеме што береме, што работиме, копаме, наводнуваме. На овоа жешко сега да иде да наводнува, знае како треба да биде. Нема потреба да викаме дека е скапо, ништо. И нафтата е покачена и далеку ни се нивите, мора да идеме да наводнуваме, да береме, да донесеме на пазарот да биде сѐ на азар, 40 динари и 50 не е скапо. Со вака високи цени, плановите за ајвар отпаѓаат или драстично се менуваат? Спрема стандардот, спрема платите, тоа е скапо, да. Ќе правите ајвар оваа година? Па ако се намалат цените, може ќе правиме, ако не и нема да правиме, ќе останеме два години без ајвар. Колку ајварот би излегол со овие цени и не е тешко да се пресмета, бидејќи До 2000-рки. Се вкупно. Се вкупно, со зајтин. Отприлика 200 денари. Да. Молим? Скапо е, да. Да. Оваа година? Оваа година нема да правиме, шо скап пиперо, 60. И не го бива, не е за цената, пиперо не го бива. Морковите се 40 динара моментално, модрите е 20 динара едно парче. И 1 кило зејтин на 10 кила ајварски оде 5 до 6 модри и 2 кила зејтин. Значи, тоа кога ќе го пресметаме, нека си рачунат после натака дали ќе купуваат. 250 или до 300? До 300, од 250 до 300 ќе биде. Од кило тегла ајвар. Со овие, респектот кон националниот производ број еден станува уште поголем, но за некои и недостапен. Звучи парадоксално, но на нашиот ајвар веројатно повеќе ќе му се радуваат други, каде што нема ниту сонце, ниту вода за ајварски пипер и каде тој до пред неизвесно време беше непознат. Сега, освен што словенците ни го зедоа брендот ајвар, ние за јадење ќе немаме ниту ајвер.